Воочи локалните избори, партиите користат секакви дисциплини и се борат за секој глас. Покрај класичните алатки како ТВ спотови, билборди, постери, пенкалца, запалки, привезоци, мајци, капи, гаќи и чорапи, се користат и директни средби со граѓаните. Ланчо направи прилог за тоа како се подготвуваат партиските активисти. Се наоѓаме во Центарот за обука за одвратан-навратувачи. До мене е Стојанче, кој што е со голема кариера. Тој започнал како коледар, потоа има работено за Herbalife, Lioness, мас за хемороиди на природна база и Јеховини сведоци. Стојанче, што работите сега во моментот? Како што може да приметите, се наоѓаме тука во Центарот за обука за одвратан-навратувачи, како и секоја година, апропо локалните избори, и оваа година политичките партии своите членови ги испраќаат кај нас за обука за комуникација. Одлично. Што поточно се учи овде? Во моментот извршуваме разни обуки, како што се бонтон, одбрана на миленици, намигнување, body language и проценка на реакции. Да. Што значи проценка на реакции? Може да ни објасните? Па видете и самите, преку најразлични звуци, крцкање на под, ламинат, лаење на куче или слично, ние проценуваме дали уопште сакаат да отворат. Потоа по израз на лице и говор на тело проценуваме дали им е пријатно што сте од партија А или партија Б. Некои врати не сакаат да возвратат, а кај некои одвратан-навратувачите треба да се повратат. Сме имале случаеви да не може да се отвори вратата, при што се пристапува со вратолом и така натаму и така наваму. Сега предлагам да видиме еден снимен материјал за тоа како функционира на лице место, односно како работи еден одврата-навратувач. Коледе леде, паднало греде. Добар ден. За Лајонес имаш чуено? Имам слушнано, немој да ме допираш. Студио, тргни се. Студио!